И третиот состанок на лидерската четворка Груевски, Заев, Ахмети и Тачи во присуство на американскиот и амбасадорот на Европската унија Бејли Јорав не донесе никаков прогрес со тоа што Груевски и Заев ги информирале останатите за разговорите во Страсбург со еврокомесарот за проширување Хан и со европарламентарците Вајгл, Кукан и Ховит и дека ќе продолжат наредната недела каде што застанале денеска. И на денешната средба суштински преговори не биле отворени, се разговарало само за форматот, принципите и начините за преговарање. Не се наблегло во детали зашто се чекаат детали од Европската унија за да се даде шанса на евентуална успешност на преговорите кои би можеле да почнат, вели лидерот на СДСМ Заев. Побрзото движење на работите, вели Заев, зависи од сите четири партии заедно и од ние на посебно. На прашањето дали се ова мисли на евентуален договор за влада на национално единство, Заев со одговор: оставки да копаднат, ќе олабават атмосферата на сите одговорни чинители во обшеството. Но да не преодицираме било што, тоа е во делот на она што ние го бараме. Дали до наредната лидерска средба може да се случи уште една преговарачка рунда на Европско тло, политичките представници не знаат, исто како што досега не се запознати со мандатот на специјалниот представник на Европската унија и евентуално кој би бил тој. Сите се придржуваат до ветувањето да не откриваат детали и зошто, иако се свесни дека јавноста очекува и има потреба да биде информирана. Целиот тек на разговорите кои што се почнати од поодамна и го имаат тој формат, односно се дава предност на содржината и на возможните резултати во интерес на државата и на граѓаните, отколку на брифирање, на информации, на изјави, и би ве замолил ако може да го почитуваме тоа. Со нешто по-оптимистична изјава дека наредната лидерска средба ќе има некаков пробив, излезе портпаролот на Тачи Луан Треси, кој не откри детали дали со ДУИ подготвуваат заедничка стратегија и дали ја поддржуваат идејата на социјалдемократите за преодна влада. Се договоривме, значи, за разговорите да продолжат со почетокот на идната недела, каде што очекуваме да влеземе и во по-суштински разговор. Во меѓувреме, неофицијални информации говорат дека Европската унија го крчка новиот мандат на нивниот специјален представник, како и обсегот на компетентноста што би му бил даден на располагање.